Станува збор за една голема ракометна величина и легенда на град Куманово. Се работи за Чедомир Трајановиќ, за жал поминат, кој остави големи траги во Куманово на младите генерации, како се игра ракомет, како се негува ракомет и како да се спортува. Има за Чедо многу да се зборува. Тој во млади години почна да игра ракомет во Дом на армија на Југословенска народна армија горе кај ЧИК. Екипата се викаше Младост, после премина, како спонзор беше ФЗЦ, екипата се викаше Металец. 65-та, 66-та, 67 година тој замина во Борец од Тито Велес, кој тоа време таа екипа се натпреваруваше во силна југословенска ракометна лига. Се натпреварува со Борец Бања Лука, Партизан Беловар, Партизан Црвена звезда, Олимпија Љубљана, Раднички Ниш и други. По враќањето од Велес, тој се приклучува на екипата на Куманово и како играч, а извесно време и како тренер. Имаше периоди кога беше само играч, па после имаше периоди кога беше и како тренер. Тој на пат изведе, на ракометен пат изведе многу генерации. Има многу да се зборува за него. Тој е стварно една легенда ракометна која заслужува со една ревијална средба која ќе се одржи во понеделник и се надеваме од следната година да биде традиционален ракометен турнир. Во тој одбор се собравме ентузијасти, поранешни ракометари, спортски работници, Стојмир Саневски, Томислав Величковски, Момчило Илиевски, Александар Ефремовски, Милан Милановски и други. И се надеваме дека ова ќе стане традиција. И користам прилика во овој момент, ги повикувам граѓаните на Куманово, особено љубители на ракометот, на ракометниот спорт, да дојдат во понеделник во 19 часот на игралиштето во Соколана.